Во Македонија за прв пат е извршена операција за промена на пол. 33-годишен маж по хируршки пат стана жена. Интервенцијата се планирала повеќе од една година. Претходеле психолошки подготовки, како и давање хормонална терапија. Тој стана таа. 33-годишен маж се претвори во жена по операцијата која за прв пат се изведе во Македонија за промена на гениталиите од еден во друг пол. Хируршкиот зафат од тимот врвни лекари по генитално-реконструктивна хирургија во светски рамки се пренесуваше во живо. Го предводеше доктор Мирослав Ѓорѓевиќ од Србија. По операцијата тој изјави дека пациентот ќе има целосно функционални гениталии како жена, но нема да може да раѓа. Раѓање се базира на други Раѓањето се базира на други, на внатрешните органи. Во случајов се работи за функционални органи, а тоа значи дека може да има нормални сексуални односи, нормално задоволство и да мокри како и секоја жена. Што се однесува до естетиката, ние ги креиравме сите елементи на женските надворешни гениталии. Сето тоа е завршено со една операција, за да не поминува пациентот низ неколку операции и анестезии, што може да биде многу опасно. Ѓорѓевиќ посочи дека операцијата ќе послужи наученото да се примени како искуство при операции кај децата со аномалии на половиот орган. Угледниот доктор вели дека направил близу 700 операции од машки во женски пол и околу 1300 од женски во машки пол. Петмина од нив се од Македонија. Признава дека потешки се операциите од женски во машки гениталии кои може да траат и до 10 часа. Пред да се подложат на вакви интервенции, пациентите минуваат низ психолошка и хормонална терапија. Може да се обави тек. Ова може да се обави дури откако лицето е правилно следено од страна на минимум двајца психијатри во период од минимум една и пол година и при тоа да е на хормонска терапија минимум една година. Тоа е 2 до 3 годишен процес на следење на овие лица кои покажуваат желба да ги променат своите гениталии во гениталии од спротивен пол. Очекувањата се дека пациентот за еден месец ќе има нормален живот, а сексуален живот како жена ќе може да има после 2 до 3 месеца.